Денес, по втор пат, Обштина Струмица, како организатор на проектот «Потикнување на социјална инклузија и инклузивен пазар на трудот», кој што е имплементиран од страна на Министерството за труд и социјална политика, организира јавна дебата на која што ќе биде представен еден мощне важен и значаен документ, акционен план за вработување на лице со посебни потреби, а исто така своје излагање во поглед на ваквиот план ќе имаат и представници од невладените организации, од Агенцијата за вработување, од Центарот за социјални работи и Заводот за рехабилитација Бања Банско. Значи, како и секогаш, така и денес, Општина Струмица ја покажува својата силна заложба во поглед на социализирање на лицата со посебни потреби. Ваквиот план содржи мощне важни и значени податоци, статистички податоци и информации, кои што се добиени од мощне релевантни институции, и целта на ваквиот план е да ја подигне свеста на јавноста за вработување и поголема отвореност на пазарот на трудот за лицата со посебни потреби, а исто така да ја подигне свеста пред се на бизнис заедницата, со што ќе им се докаже дека ваквото вработување носи големи придобивки. Потоа ваквиот акциски план ќе биде доставен до главниот предлагач на општина Струмица, градоначалникот, со свој една единствена цел да го добие својот официјален легитимитет од страна на Советот на општина Струмица. Може. Значи, една од целите за што ја имавме, што ја изработувавме во ваквиот акциски план, да се направи најпрво една база на податоци, колкав е бројот на сите лица со посебни потреби во Струмица, па врз основа на таа база на податоци да се направи и еден број за вработување на лица со посебни потреби. Струмица, тоест Општина Струмица, е една од ретките општини во кои што проектот си даде свој допринос во изготвување на акцискиот план. Инаку проектот користи ИПА средства. Траеше 20 месеци, овој месец е месец во кој што ние ги превршуваме активностите, и проектот е под Министерство за труд и социјална политика и Министерство за финансии. Има многу активности за проектот, пред се тие се насочени на јакнење на капацитетите на професионалци, вклучени во институциите во системот, почнувајќи од Министерство, па потоа Агенција за вработување, центрите за вработување, центрите за социјална работа, невладени организации, стручни училишта и секако општини. Во тие училишта, во тие засегнати страни со кои што проектот се работуваше, пред се и главната цел беше да се зајакнат капацитетите за пружање на услугите на социјално ранливи лица. Посебен акцент се даде на лица со посебни потреби. Бидејќи знаеме, искуство кажува дека услугите кои се пружат на ниво на државата се услуги кои треба да бидат поефикасни, да бидат поотворени и посоодветни за потребите на социјално исклучени лица. Една од најбитните улоги за да се една особа оствари во потполност во своето живење и делување е вработување. Знаеме, искуствата тоа го покажуваат, дека лица со посебни потреби имаат потреба да им се даде шанса да се вработат. Затоа што тие се итекако добри работници кои допринесуваат исто, ако не и повеќе, во остварување на работните задачи. Ние, како Република Македонија, ова година славиме 10 години од посебниот закон за вработување на лица со посебни потреби, или како тоа е наречено, лица со инвалидитет. За тие 10 години се постигна многу, но тоа не прави нас да бидеме во состојба да задоволни, туку треба уште повеќе да се работи, за да тие лица се вклучат и на отворен пазар, а не само во заштитни дружења, како што е сега состојба.
Бенефициите кои што ги добиват компаниите се многу јасно определени во законот. Тоа се голем дел на платите кои што ги добиват како неповратни средства, 20-40 во зависност од тоа на нивото на попреченост, средства за купување на опрема, средства за адаптација на работно место, како и ослободување од давачките не само за лица со посебни потреби кои се вработени, туку и за останатите. Овие бенефиции, овие придобивки од законот, треба и може да ги искористат и останатите работувачи, како што кажав, јавните предпријатија, комерцијалните предпријатија, самовработените и така натаму, и така натаму. За жал, тој дел ни фали во Република Македонија. Многу малку имаме лица со посебни потреби кои работат во јавната администрација и тоа не доведува во прашање да се прашуваме во една држава каде што се носат толку добри закони, зошто институциите не ги почитуваат истите, да дадат пример, да ги вработат лица со посебни потреби и на тој начин да кажат дека го почитуваат и го применуваат законот. Пред се ке се запознаеме со напорната работа и исклучително добриот резултат што го постигна Општина Струмица со сите други поканети и сите други кои што учествуваа во тематската група, а тоа е изработка и резултатите и активности планирани во акцијскиот план. Потоа ќе отвориме дискусија да видиме како секоја од писатните институции допринесува или ќе допринесе со својата работа во рамките на ингеренциите и одговорностите кои што институција ги има кон спроведување на целите и задачите кои што произлегуваат од акцијскиот план. Повелете. Апсолутно, акцијскиот план како документ е изготвен. Ние денеска ќе го представиме, а веќе еднаш беше дадена јавна дебата. Што е новина во акцијскиот план и што е затоа што ја почитуваме многу Општината Струмица е што имаше доволно капацитет, имаше и неопредели човешки ресурси и знаење за да тој акцијски план не биде заснован само врз погледи на Општината, туку тоа е резултат на укажување и од сите други институции. Така да акцијскиот план е резултат на согледување од Агенција за вработување, Центар за социјални работи, невладени организации, работодавците и така натаму, и така натаму. Тоа е еден комплексен документ кој се обидува да ги адресира, а и да даде решенија кои што се соодветни и применливи за сите. Негова имплементација во смисла на освестување е веќе одамна започната пред неколку месеци, како што укажа господја Нела, веќе имаше една јавна дебата. Во смисла на вработување, акцијскиот план ќе се започне да се реализира во моментот кога Советот на Општината ќе го усвои акцијскиот план. Секако беше предност и беше предизвик од нас како проект да работиме во Општина Струмица. Предност беше затоа што многу работи ние не требаше да ги започнеме и да ги информираме. Предизвик беше дека ние требаше да се внесеме 100%, да се носиме со многу високи квалитети кои што Општина Струмица ги има, а да ја постигнеме целта, тоа е добро развиен, артикулиран и применлив акцијскиот план. Со други зборови, Општина Струмица е општина која што е лидер помеѓу останатите општини на Република Македонија.